15-годишно девојче е најмладата личност која од Центарот за советување на жени Лидија во Штип побарала помош за прекин на бременоста. Бројот на малолетничка бременост е во пораст и за жал старосната граница полека се намалува. Од Здружението Лидија алармираат дека токму малолетничките најчесто се одлучуваат за абортус, без да знаат какви последици би можел да предизвика истиот. Да, се случува, значи, на разговор да дојдат малолетни девојки. Честопати забележуваме дека тие не се доволно добро информирани за како да си го заштитат своето репродуктивно здравје, како да се заштитат од непланирана бременост и честопати стравот е тој кој што преовладува дали да кажат на родителите, како ќе бидат прифатени, значи, и за жал најчесто се одлучуваат за абортус. Анализите на Лидија укажуваат дека добар дел од малолетниците воопшто не се информирани како да се заштитат од несакана бременост, а единствен проблем со кој се соочуваат родителите е како ќе бидат прифатени од средината. Забележуваме дека и родителите честопати не се охрабрени или не се ни доволно едуцирани како да разговараат со нивните деца, па дури и самиот чин на абортус колку многу може да наштети во иднина на нивните деца. Светската здравствена организација малолетничката бременост ја дефинира како бременост која се случува помеѓу 15 и 19 годишна возраст.